Правото на К15 е уредено со општиот колективен договор за вработените во приватниот сектор од областа на стопанството, при што каде потписници се Организацијата на работодавачи на Република Македонија и Сојузот на синдикатите на Република Македонија, и во истиот е предвидено да работникот се стекне со ова право во временски период по 6 месеци работа кај ист работодавач. Меѓутоа, ова право може да се оствари доколку работникот има договор за вработување, односно доколку е во работен однос. Во конкретниот случај малку е нејасно или се работи за неразграничување на поимите, работно ангажирање. Доколку се работи за работно ангажирање, во тој случај лицето кое што е ангажирано нема право на К15, односно на регрес за годишен одмор. Ова право се остварува доколку има договор за вработување, односно доколку се работи за работен однос. А и доколку има работен однос од најмалку 6 месеци, како што е предвидено во општиот колективен договор, во календарската година, во тој случај секој работник има право на регрес за годишен одмор.